Градоначалникот Славчо Чадиев реагираше на вчерашната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз за годишниот извештај за сработеното на општината во 2013 година. Вчерашната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз е потврда за фактот дека во недостиг на аргументи, паушалните тврдења се беспомошно оружје со кое сакаат да го покријат задоволството на велешани за сработеното во изминатата 2013 година, истакна градоначалникот Чадиев во неговата реакција. Во реакцијата градоначалникот даде и одговор за реализацијата на буџетот. Процентот од реализација е за нив забуна, затоа што за нивното 20-годишно владеење во Велес се нема направено толку реконструкции и толку објекти колку сега што се прават. Нормално е да има забуна, нормално е да има револт прикриен од нив, бидејќи, јас само ќе нагласам, советниците на СДСМ не дадоа поддршка за изградба на индустриската зона Каласлави. Значи, беа изричито против. Тоа треба да им го објаснат на граѓаните на општина Велес. Зошто беа против реализација на индустриската зона Каласлари? Зошто беа против да се донесе во Велес инвеститор? Тоа треба да го кажат на граѓаните на општина Велес. А буџетот, нормално, еден буџет и во најразвиените земји, што се синоним за фискалната работа на државите како што се Холандија, Данска и така натаму, сегде се прават и по два, три ребаланси согласно законските регулативи. Ребалансот не е ништо ново што е правено во општина Велес. Недостигот на идеи, СДСМ го надоместува со пласирање на апстрактни теми и попречување на секој развоен проект, вели градоначалникот во реакцијата. Тој воедно ги напомена и сите проекти кои општината ги реализираше со општински пари.